Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. 10 часот и една минута. Ово е канал 77, Стадион и Парадокс. Повторно заедно и денеска. Се враќаме повторно на парадоксите и на контрадикциите. Зошто во сите истражувања на јавното мислење, судството има најниска доверба и рейтинг во обштеството. Во сите анкети се наоѓа на врвот на најкорумпирани професии и институции. Зошто луѓето не им веруваат на судиите и нивното мислење е дека наместо правда, тие делат неправда. И не да е Боже да влезеш во судските ходници, ако немаш партиски грб и пари, помери се однапред со својата судбина, со својата вина, иако аргументите и доказите се на твоја страна. Дали е тоа само перцепција, која поради дел непрофесионални и корумпирани суди лесно се генерализира како впечаток? Или на вистина целото судство ја заслужува недовербата кај граѓаните? На крајот на криштата и затоа што самите суди најчесто молчат и дозволуваат ваквиот имиш да доминира со години во Македонија. Јустиција, римска божица на правдата, е олицетворение на моралните вредности во правниот систем. Девојка со заврзани очи, што символизира дека правдата и законите се еднакви за сите и никому нема да му се прогледа ни с прсти доколку се огрешило законите. Превезот преку очи всушност значи дека правдата е слепа за протекции, корупција и за најразлични мокници, дека правдата е непристрасна и достижна. Така е во митологијата. Дали е така во реалноста, во која најчесто јустиција е навистина слепа, но слепа за правдата и правдината, слепа за маките, жалбите и тужбите на обичните и невините. Реалност во која божицата на правдата ги гледа само парите и моките на власта, партиите и бизнисите. На оваа тема во наредните два часа ќе дебатираме со судиите Добрила Кацарска и адвокатот и поранешен антикорупционер Драган Малиновски, плюс и адвокатот Димче Саовски. Најпрво вообичаено да ја слушаме нашата сторија, чиј автор и истражуваш денеска е колегата Саше Димовски. Зошто ретко се открива и докажува корупција во редовите на македонското судство? Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Во последните 12 години од 2008 до 2020 година во Македонија биле разрешени 43 судии, но само малкумина од нив завршиле на обвинителна клупа каде што биле обвинети за корупција покрај загубење на функцијата. Во принцип, судскиот совет ги разрешувал судиите поради нестручно и несовесно работење, но ретко кога навлегувал под лавок и утврдувал дали за чување на предметите во фиока, за ненапишани пресуди или за намерно одолговлекување на предметите се крие корупција или само нестручност и несовесност. Мал е бројот на судиите на кои им се судело за примање подкуп, едно од кривичните дела директно поврзани со корупцијата. Дали меѓу судиите кои изгубиле функцијата имало корумпирани или сите биле само нестручни и несовесни? Законската рамка за гонење на корупцијата е зајакната, што е констатирано и во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија во 2019 година, но и натаму останува да се работи на прашањето за довербата на судството. Целосното спроведување на новата рамка ќе биде клучно за да се покаже способноста на органите да ја спречат корупцијата и судирот на интереси. Меѓутоа, корупцијата е распространета во многу области и станува прашање на загриженост. Покрај законските промени, од суштинско значење сите правосудни институции да бидат пример и да придонесат преку дополнителни напори за враќање на довербата на јавноста во правосудството, се вели во извештајот од минатата година. Истражувањето покажа дека биле судени десетина судии во овој период, а само двајца биле осудени за примање подкуп. На другите им се судело или се уште траат постапките за злоупотреби направени во работата. Еден од предметите каде што се обвинети тројца локални судии поврзани со водење на стечајна постапка и продажба на хотел трае веќе 13 години. Охридски судија, например, се пазарел со странката да присуди во негова корист ако му даде 160 евра. Охридскиот судија е осуден затоа што примил подкуп од представник на локално предпријатие за транспортни услуги, но нема да заврши во затвор, бидејќи неговата казна е условена. За цело време додека се водела постапката против судијата, тој работел во Охридскиот суд, не бил суспендиран и продолжил да ја врши својата судиска функција, речиси цела година и по правосилноста на пресудата против која се жалел пред апелациониот суд во Битола.
Судијата Ристе Силјановски, според пресудата на Основниот суд во Струга, потврдена со пресуда на Битолскиот суд, нема да заврши една година во затвор, како што е осуден, доколку во наредните две години не направи ново кривично дело, заклучиле и Основниот и Апелациониот суд. По пријава на полицијата за примање подкуп, основното обвинителство од Охрид покренало постапка против судијата Ристо Силјановски, судија во Охридскиот суд, а за судење било определен судот во Струга како непристрасен суд. Основниот суд во Струга го прогласил за виновен Охридскиот судија и го осудил на една година затвор за примање подкуп, но истата е условил дека нема да се изврши ако во наредните две години судијата не направи ново кривично дело. На ваквата пресуда жалба поднеле и адвокатот на Охридскиот судија Димитрија Цобовски, кој исто така поранешен разречен судија на Основниот суд во Охрид и јавниот обвинител. Битолскиот апелационен суд со пресуда од 2017 година ги одбил жалбите и на судијата и на обвинителот и ја потврдил струшката пресуда за една година затвор. Оваа пресуда ја донеле судиките Лилјана Чочковска, Ружица Ивановски и Анита Милошевска. Вишиот јавен обвинител во Битола, Зора Сотирова, побарала пресудата да се приначи и да биде само ефективен затвор, а не и услов, но судот го одбил овој предлог. Битолските судии прифатиле се што констатирал Струшкиот суд, каде што е утврдено како барал мито судијата Силјановски од странките за да донесе пресуда во нивна корист. Станувало збор за случај кој еднаш бил вратен од повисокиот суд, а пред да се донесе втората пресуда, судијата се сретнал со една од странките и му кажал на човекот кој подоцна го пријавува случајот дека може да донесе пресуда во негова корист, ако му даде 160 евра, доколку не ги добие парите, може да пресуди во корист на другата страна. Првостепениот суд утврдил дека од страна на лицето Љупчо Номовски против правното лице на сведокот била поднесена тужба пред Основниот суд во Охрид, зашто бил оформен предмет кој бил распореден кај работа кај судијата Ристо Силјановски, односно обвинетиот, и бил донесена пресуда по жалба од странките во Апелациониот суд во Битола, истата ја потврдил во еден дел, а првостепената пресуда била укината во друг дел и вратена на повторно постапување. Повторно постапувал истиот судија кој требало веќе да донесе одлука. Токму пред донесување на пресудата, дошло до средба помеѓу судијата и тужениот, од кој судијата побарал 10.000 денари за да објави пресуда во негова корист. Судот од изведените докази во текот на главната расправа неспорно утврдил дека обвинетиот судија во повеќе наврати директно побарал подарок за себе од лицето Трајанчо Митревски, тоа најпрво побарал подарок од 10.000 денари, а подоцна и од 5.000 денари, за да изврши службено дејствие во рамките на своето службено овластување, што бил должен да го направи, вели судот во пресудата. Сведокот Трајанчо Митревски во неговата канцеларија на директно барање на обвинетиот судија му дал подарок од 5.000 денари во поениот под 1.000 денари, констатира судот во Битола. Осудениот судија и неговиот адвокат тврделе дека парите ги побарале од сведокот Трајанчо Митревски и ги зел назаем, бидејќи во периодот имал финансиски проблеми и истите му биле потребни за упис на семестар на неговата ќерка на факултет. Второстепениот суд ја одбил ваквата жалба и во пресудата понатаму наведува дека судијата не смее да си дозволи такво однесување. Сведокот Трајанчо Митревски пред судот рекол дека тој се познавал и предходно со обвинетиот судија, случајно се сретнале на кеот во Охрид, се поздравиле, а обвинетиот му се обратил со зборовите, цитирам, «Што правиме, што се однесувале на предметот». Судијата му предложил на сведокот да се видат и да разговараат и после неколку дена се сретнале во кафе бар во Охрид. Обвинетиот судија најпрво почнал да зборува за предметот, велејќи му дека може да пресуди во корист на било која од странките доколку не му даде 10.000 денари. Сведокот Трајанчо не ја прифатил оваа понуда, а после неколку дена обвинетиот повторно го побарал на телефон, се сретнале во хотелот Сити Палас во Охрид, каде што повторно обвинетиот судија барал 10.000 денари, откако сведокот не се согласил на оваа сума, му рекол дека може да му даде и 5.000 денари, на што се согласил и била склучена сделката, вели судот во пресудата. Откако била договорена сумата за пресудата, сведокот му ги дал парите на судијата, но предходно пријавил во СВР Охрид, каде што биле технички обработени банкнотите. Судијата парите ги зел во канцеларијата, а откако ја напуштил, истиот го пријавил, полицијата го апсила кога тргнал да оди кон судот, извршила претрес кај судијата и во неговиот преден џеп од панталоните ги пронашла парите. Било извршено фотографирање, бил составен записник, а од обвинетиот биле одземени банкнотите и еден мобилен телефон. Во своја одбрана, судијата Силјановски тврдал дека лицето кое му ги дало парите имало психички проблеми и имал голем број предмети пред судот во Охрид. Правилно постапил судот кога не ја прифатил ваквата одбрана на обвинетиот, доколку на обвинетиот судија му била позната личноста на сведокот, тогаш истиот како судија
Требало да внимава со какви лица склучува договори и зошто таква личност би побарал пари назем. Уште повеќе што му било познато дека истиот има предмет кој го решава, дека во истиот предмет има интерес сведокот Трајанчо, се вели во пресудата. Во овој случај, кога била поднесена пријавата за примање мито, тогашниот совет за утврдување на факти побарал судскиот совет да го суспендира судијата, на кој му се судело за примање подкуп, но судскиот совет не реагирал на барањето. Му дозволиле да суди уште 18 месеци, откако пресудата станала правосилна, и дополнителни 6 месеци под притисок на медиумите е донесена одлуката за разрешување. Председателот на тогашниот совет за утврдување на факти Сашо Пуцевски вели дека навреме реагирале, но судскиот совет не постапил по нивното барање. Откако добивме известување дека против судијата е поднесена кривична пријава за примање подкуп, поведовме постапка и го повикавме судијата. Тој пред советот призна дека зел мито и за него побаравме судскиот совет да го разреши. Но судскиот совет го одби нашето барање за разрешување и му дозволи да суди, не превземајќи никакви мерки, вклучувајќи ја и суспензијата, вели Поцевски. Откако случајот беше откриен од медиумите, судскиот совет 6 месеци по правосилноста на пресудата поведе постапка и го разреши окрискиот судија Ристо Силјановски, против кого полицијата имала поднесено и други пријави поврзани со злоупотреба на неговата судиска функција. Председател на судскиот совет кој не реагирал на барањето на советот за утврдување на факти бил битолскиот судија Зоран Караджовски. Дали судиите во локалните средини се поподложни на корупција затоа што во малите средини не знаат меѓу себе, можат често да се сретнат низ градовите и на тој начин да се впуштат во коруптивно однесување. Судиите во помалите судови и за помалку жители се попознати во средината каде што живеат и работат, и угледот на судиите и својот личен углед се должни да го чуваат не само од професионален аспект, туку и од аспект на почитување на моралните и етичките норми и однесувањето на сите судии. Судијата е судија 24 часа, велат од судскиот совет. Судскиот совет во сегашниот состав во 2019-та, како и во двата месеци од 2020-та година, разрешил 6 судии, и тоа председателот на Врховниот суд и екс-председателот на Основниот суд Скопје 1, двајца судии на Врховниот суд и по еден судија од основните судови во Скопје и Битола. Но овие судии се разрешени за нестручно и несовесно работење. Против еден од разрешените се води кривична постапка за злоупотреба на АКМИ системот за автоматска распределба на предметите. Јелена Кадрич од Институтот за човекови права, кои ја мониторираат работата на судскиот совет, вели дека не може да се утврди дали кај разрешените судии има елементи на корупција, бидејќи судскиот совет ги разрешува според законските основи, а тоа е нестручно и несовесно постапување без да навлегува во другите детали. Но генерално гледано, во досегашните одлуки за разрешување даден не само законскиот основ по кој се разрешува судија, опишена е постапката за утврдување на одговорноста, но нема утврден мотив за сторената повреда на судијата. Тоа значи дека во ниједна одлука судскиот совет не се произнесува дали судијата сторил некое коруптивно действие од кое произлегува неговото несовесно и нестручно работење, или поради тоа направил потешка дисциплинска повреда што го прави недостоен за вршење на судиската функција. Во текот на овие години може да констатираме дека интензитетот на разрешување на судиите е различен, и самата постапка за разрешување трпеше законски измени, посебно по 2015 година, по првиот извештај од Прибе, кои беа во насока на поголема транспарентност на самата постапка, но и на создавање на подобри услови за забрзување на постапката за разрешување на судиите. И Европската комисија во извештајот за напредокот на судството за 2019 година порачува земјава да осигури конзистентно спроведување на новите правила за именување, унапредување, дисциплински постапки и разрешување на судиите, и да докаже дека независноста на правосудниот систем се почитува и се унапредува на сите нивоа, заштитувајќи се од секој ризик на политичко мешање. Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе обвинение во меѓувреме против судија на Управниот суд, кој одлучувал по предмет што го застапувал предходно како адвокат, пред да биде избран за судија. Тој на собственикот Струшко му вратил атрактивен имот во близина на Езерскиот брег. Не го известил државниот правобранител, кој можел да вложи жалба и на тој начин го оштетил буџетот на државата. Судскиот совет и во овој случај го одбил барањето на обвинителството да му определи притвор на судијата, а подосна го прифатил само барањето за негова суспензија додека трае судењето. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави.
Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. 40 години одличен вкус. Години, Пекабеско. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ја слушате историјата. Саше Димовски, авторот, го имаме на линија на Вибер и со слика и со звук. Долгогодишен хроничар на се она што се случува во правосудството во Македонија. Саше, ме слушаш? Да. Вака, ме интересира една работа која што ја споменуваш тука. Многу лошо мислење, многу лош имиќ имаат судиите, обвинителите во сите истражувања. Многу обвинувања има јавни за мито, за корупција. А ова што го слушнав и во историјата, и што го слушна и слушателите, и гледачите на интернет, малку завршници има. Само двајце, колку што слушнав, суди се со пресуди за земање подкуп, разрешени, има еден така, значителен број, така да кажеме тоа. Зошто е овака? Дали е само перцепција, впечаток, кој што се генерализира поради мал број такви суди, па поради нив целата фела страда, или на вистина е така? Оно што го констатиравме и во историјата е дека од сите судии кои се разрешени, само во мал број на случаи се продолжува и понатаму во утврдување на кривична одговорност, нели? Се друго се завршило со нестручно и несоветно. Прашањето е, дали ако судскиот совет влегол понатаму во постапката, зошто тој судија, например, чувал во фиока предмет 5 години, дали само затоа што е нестручен или затоа што некој условно платил во конкретниот случај за да го чува предметот? Тие прашања не добија одговор, токму поради тоа што никој не покрена постапка, од тие постапки кои се покренати има некој за кој спомнуваме во текстот дека траат 13 години. Но овој случај го одбравме за истражување затоа што покажува до кој степен е паднато судството, судијата да се пазари прво да бара 10.000 денари, тоа се 160 евра, нели ги преведовме во евра, за на крај, добро, а ако не 10, дај ми 5.000 денари за да донесам пресуда во твоја корист. Верувајте, ова само го покажува степенот до кој е паднато судството, затоа што вака не би се изсенкале ни на зелено пазарче. Од тука, оваа сторија треба да биде показател дека некогаш на вистина зборуваме и за висока корупција во судството, каде што има и милионски суми, посебно во стопанските предмети, каде што никој до сега не одговарал за такви работи, освен имаше за некои стечаи кои се водеа, наречеме, во Куманово или за некои предмети во Велес, но и тие некако паднаа во заборав. А ова покажува дека ниската свесност кај одредени суди доведува до степен да продава пресуда за 5.000 денари. Добро, Саше, како судијата да си го ризикува и имиджот, интегритетот, угледот, зема плата сигурно над 1.000 евра, за 5.000, за 10.000 денари да се продаде? Е, па затоа ние оваков пример употребивме, за да го прикажеме ниското ниво на свесност, ниското ниво на самопочитување, значи каква би била почита према било кој судија, па нека е и во Охрид. Охрид не е село, значи Охрид е сериозен, голем град со суд кој има над 20 судии, еден од релативно подобрите и по територија и по предмети и по обврски, значи и
некој се дрзнал да продаде присуда за 5000. Тоа зборува многу за менталитетот на нашиот народ, меѓутоа зборува и за целата судска фела, и што е најтрагично, Сдруженијето на судии, например, во ниту една досега ситуација не се оградило и да рече ние јавно истапуваме и го осудуваме потегот на тој колега, на таа колешка, бидејќи на ваков начин, независно каква е индивидуата, тоа зборува за целосниот интегритет што треба да го имаат судиите, а на ваков начин не да им го рушат, но ниеден од фелата не се одважи јавно да ги искритикува овие постапки и кога ќе ги разрешат или кога ќе ги осудат, да каже дека да, во овој случај тоа и тоа направија. На ваков начин ние не можеме да зборуваме за генерална доверба во судството, ако имаме луѓе кои, како што еве спомнуваме во примерот, овде е приказната за 5000 денари, буквално ја продал пресудата, а во еден друг случај во Стромица, каде што исто така има правосилна пресуда, беа 250 евра. Значи таму се 15000 денари. Сега те прашам и за една друга ситуација. Разрешено судија не е добар за судија, станува адвокат, а добар е за адвокат. Па не е само и има многу адвокат. Случаи кај што поранешни суди обвинители, еве во овој случај бранат како адвокати, како бранители, судија кој што се гони за подкуп. Во критскиот случај, значи адвокатот на судијата е исто така поранешен судија на Основниот суд во Охрид, кој беше разрешен за еден предмет на Дилавер Бојко Леку. Меѓутоа, ние имаме и други ситуации. Имаше еден судија за кој јас пишував поради конфликт на интереси во Гостивар, кој беше разрешен од судија, па понатаму веднаш беше назначен за државен правобранител во Гостивар и тој се уште работи. Така што имаме и такви примери, го разреши од судија за да го стават правобранител, а на негово место па неговиот брат дојде и сега е судија на Врховниот суд. Ние имаме многу вакви примери кои се заверували или не, но за жал таква е реалноста во овие 25 години, што не можеше човек да види, и после зборуваме за недоверба. Па нормално ако имаме вакви примери. Што разборуваме за повисоките инстанции? Обично се завршува кај Врховниот суд и најчесто Врховниот суд, врховните суди се споменуваат. Има една интересна теза. До мали суми, 5-6.000, 10.000 евра, ова што го пишуваш ти малку го демантира тоа, меѓутоа генерално за поситни суми, каде што нема интерес, каде што нема материјал, судат добро судиите. Меѓутоа, ако таа сума помине над 50.000 евра, 100.000 евра, тогаш настапуваат тие коруптивни аларми, се палат и почнуваат договорите и преговорите. И се на крајот завршува кај Врховниот суд. Не секогаш кај Врховниот, бидејќи во стопанските предмети, во голем дел, постапките завршуваат и пред апелациониот суд без право на редовна жалба, да речеме, освен во вонредните правни лекови кои можат да дојдат до Врховниот суд. Најголем дел од предметите, посебно ако првостепената пресуда е преиначена, знае да заврши во апелационните судови, тука е најголемиот простор за потенцијална корупција, во многу предмети сум го пишувал тоа, затоа што сериозно мали се шансите по ревизија, по вонреден правен лек тоа да дојде до Врховен да го исправи, а и не имаме ситуации кога Врховниот суд евентуално би го исправил, да не може да се реализира пресудата, бидејќи во меѓувреме дошло до извршување на средствата по правосилна пресуда на апелационен суд, додека Врховен пресуди, како што велиме народски, отишол возот, така да има многу проблеми во тој дел. Но ако гледаме од апелационните судови, речи си и да нема разрешени суди, токму во делот на нестручно и несовесно постапување или нивниот број е мал, што укажува дека некако на тапет се само судиите во основните судови, додека нагоре, многу ретко тоа се случува, со исклучок на сегашните тројца разрешени судии од Врховниот суд, иако и досега имало предмети за кои во јавноста се зборуваше за многу високи суми, посебно во кривичните предмети каде што имаше високи казни, еден од предметите за кои јавноста многу беше во јавноста споменувана сума од дури 300.000 евра за наводен подкуп за едно убиство кое се случи во близината на канал 5 телевизија пред неколку години, меѓутоа за жал никој тој предмет не го истражи и остана само на тврдењето дека тие кои излегоа од притвор си ја купиле слободата за големи пари, но се остана само на муавет. Саше, точно не е тоа дека што се зборува за секое дело, секој судија, поготово по малите средини, си има одредена тарифа и кој што сака да постигне знае каде да се јави. Кои се посредници? Судски службеници,
адвокатите, кои што стануваат повеќе успешни ако имаат добри врски со судијите Ленкови? Се стои. Во каква е процедурата? Во одредени ситуации тоа се синови, керки, внуци, знаете дека во судството лозата е буквално семена. Ако еден е во правосудството, сите се во правосудството или другите се во адвокати, третите се во вештаци. Многу се исповрзани релациите во помалите места, јасно ви е како оди тоа. Но во овој конкретен случај во Охрид, значи дури имаме и личен контакт помеѓу судијата и странката. Тој го бара, овој го бара, се среќаваат случајно, па седнуваат, пијат кафе, што значи буквално се. Како ќе ви упали ситуацијата така? Значи, ништо не е исклучено во денешно време, гледано преку, еве веќе, да речеме, потврдени примери. Тоа е многу дрско, значи, не се ни плашат дека може некој да им подметне да ги снима. Знаете како е, од оваа бројка на предмети за кои има правосилни присуди, веројатно покажува дека народната беше како врана очи не вади, така ли беше некако? Па, дека... Ние зборуваме за политичка солидарност, а за солидарност кај судиите меѓу себе да не се чепкаат, и тоа треба да го зборуваме. Па дефинитивно, затоа што низ овие постапки кои ги имаме, малку покажуваат дека навистина имало ситуации каде што тој што судел не гледал кој седи пред него, туку одлучувал по словото на законот. Ако се направи споредба со минатите години, каква е праксата на разрешување? Како завршуваат случаите на корупција? Многу ретко со пресуди. Застарува баш поради таа солидарност. Да. За овие 12 години, велам, два тројца се овие со ваква пресуда. Имаме во Куманово затворска казна поврзана со предметите на Бајруш седии. Имасме во Велес една пресуда. Другите, да речеме, Изгрев го споменувам како предмет во приказната, тој трае 13 години таму. Таму имавме две ослободителни пресуди за тројцата суди на кои им се суди. Меѓутоа, посапката се враќа се одново од апелациониот суд и ние 13 години не знаеме дали судиите се виновни или не се. Јас ја почитувам судската одлука предходно во два наврати донесена дека тие нели не се виновни, меѓутоа немаме правосилна пресуда и тој предмет се влече 13 години. Така тие и другите предмети кои беа од организиран криминал, например, имаше судии од Струмица на кои им се судеше, од Гевгелија, од скопските судови, еве видовме јустиција како заврши, кај јустиција ги влечеа судиите со листици на почетокот, за на крај предметите да завршат со ослободителна пресуда во Битола, само оние кои се спогодија со обвинителството потпишаа вина, а и тие сега бараат повторно судење, а пропо пресудите на нивните колеги. Затоа велам дека генерално или траат долго, немаме брзи ефикасни присуди. Еве ќе видиме сега, да речеме, како ќе се однесува судот при крај судењето против Катица Јанева. Можеби тоа ќе биде едно од релативно побрзите, ако имаме вистинска казна за еден од правосудните работници, да речеме, без оглед на беше јавен обвинител, кој треба да покаже системот како функционира, бидејќи во конкретниот случај со однесување на јавен обвинител, ние срушивме еден цел систем кој се викаше специјално јавно обвинителство, например. Е, за крај, зборуваме цело време за диагнозата, впрочем тоа е и наша работа, е како новинари, меѓутоа, што правиме со решенијата, како да се решива? Дали јавноста, едно засилено влијание на таа јавност, спомнува и на имијата на судијите кои што одговлекуваат процеси, постапки и така натаму, дали тоа е дел од тие лекови кои што можат да имаат ефект? Или ветингот што го споменуваат сега? Во Охридскиот случај, ако немаше јавност, судијата и понатаму ќе продолжеше, бидејќи судскиот совет воопшто не реагираше дури ни по барањето на Советот за утврдување на факти, да почне негова постапка. Тој беше правосилно осуден, се уште си доаѓаше на работа во судот во Охрид и судеше. Меѓутоа, гледам дека ни меѓународната заедница не е до толку заинтересирана за проветрување на судството, па така наречениот ветинг кој се најавуваше, за кој дури и поднесе закон во собранието предлог, нема да помине туку така и да направи некој генерален реизбор или било каква форма. Останува ова што сега антикорупцијската почнува да го работи како утврдување на имотот или проверка на имотот на судиите, но и тука не сум оптимист, бидејќи ти ја избра несреќен примерок да ги испитуваат сегашните председатели на судовите кои се дојдени пред 5-6 месеци и јас сум убеден дека во овој период тие не можат да најдат голема промена на имотот кај нив.
има во судството една сериозна бројка на, ако се сега 500, на некои може би 100 суди, кои треба сериозно да се проверат и да се види нивниот имот, така ќе се утврди кој го криел имотот до сега. Сегашните председатели во овие 6 месеци верувам дека не успеале да стекнат имот различен од тој што го пријавиле, и од тука чекорот на антикорупцијската комисија треба да биде малце проширен и со поинаков список на судии кои треба се проверат, не само председателите на судовите, бидејќи ние имаме судии кои сериозно во системот имаат добра позиција, и тие се тие по кои може да се види што ни се случува во судството, но се надевам дека антикорупцијска ќе најде начин да во својата методологија опфати и други судии надвор од сегашните утврдени во рамката. Да, и тој опфат сигурно треба да се расшири и на семејствата, близки кои што можат да се искористат за префрлање на дело од имотот. Саше, ти благодарам и остани понатаму доколку имаш некои нови интересни забелешки, прашања, може слободно да се вклучиш во понатамошниот тек на емисијата. Јас само да кажам дека наши гости подосна ќе бидат адвокатот и поранешен антикорупционер Драган Малиновски, судиката Добрила Кацарска и адвокатот Димче Саовски. Сега да слушаме, да се подсетиме на првата емисија Парадокс и стадион заедно, кога зборувавме за судиите поротници. Има еден судија во пензија кој што така доста беше револтиран кога го прашавме за мито, за корупција, кажа дека тоа е погрешна перцепција и постави едно прашање: кажете ми во Штипското подрачје кој судија во последните години купил нова кола, нов автомобил. Значи, Стојан Михов, да го слушаме во наредните 5-6 минути. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. По однос на нашиот систем за судите поробници, Јо Германија исто, шо и фале? Функционира судството тамо. Шо значи не е до системо. До нас е како го применуваме закону. Закон не смееме да се толкува. Законо мора да се применува. И мора, еве, сите сме на едно исто. Мора судијата поротник, како и судијата, да има интегритет за вршење на таа функција. Ако он нема интегритет, шо сакаш ти му дај? Не бива. Значи, правдата нема да биде задоволена. Тоа е најбитното. Интегритето. Е, сега, за интегритето, да се знае дали та има или нема интегритет, нека се отвори една дебата, да се виде дали треба тие психолошки тестови, не ли треба и ред други работи. Затоа што... Зборуваме за ветик на судиите. Дали е потребен ветик и на судиите поротници? За мене, мислам, тоа е најнепотребна работа. Па ја наискрено ќе ви кажам. Еве во Штип, ние си ги знаеме сите судии. Сите татко и мајки што да дели и да правиле, тоа остана. Редко кој ќе нам докраде. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Е, сега, судијата, председател на Советот, мора добро да ги пуче, мислам да ги спреми и судите поротници. Ти каже, судеме за тоа и тоа, за тај и тај. Има ли пречка некоја? Што вие, например, не може да се јавите како суди и поротници тука. Да немате некоје влијание. Знаат ви сите утисте суди и поротници, може да видите и на вај предмет суди и поротници. Они се изјаснат дали има пречка или нема пречка. Што значи, ако вике, главната расправа ќе трае подолго, абе задолжително тука нема што ти да, мислам, да си правиш експерименти. Потежок предмет назначува се. Законот вика, може двајца судии или двајца судии поротници. Нека го следат судењето. Затоа што луѓе сме, може секој да се разболе. Не мора да биде од некој влијание, што му еве наруши му се здравствената состојба. Некој не го верува, ние одма мислиме не криминал е. Не можеме така да размислуваме. Прво, не смееме така да размислуваме за на судска фела, меѓу која и судите поротници. Тоа се честни луѓе. И не можеме сега ние да гледаме криминалци и да некој ги подкупува и дека некој ги застрашува. Не, генерално така не може да се размислува. Затоа што еве, еве, извинете. Кои се решенијата? Ај вака прво, Михов. Сакате некој да го прашате, коментирате, Михов,
се плашат од судии. Па макар и поранешни. Ја слушав Пеновеска, компаративните тие сознанија, англосаксонско право, континентално да, право. Да, да, да. Го слушавме и делот од Виолета, адвокатката, да, што вели дека јас се надеав дека ќе инклираме повеќе кон англосаксонскиот, кон американскиот. Примерно, меѓутоа тоа не се случува. Да, Столена, ако вас, забележаш што кажа Здравев, ли... дека имало и предлог од некој да, да, за тоа ќе зборуваме. Дека, дека, прво дека сега не треба да, да има порота. За споредбата со овие другите системи. Сосема поинаков систем е тој американскиот, таму прво се утврдува вина од страна на поротата, да, па после тоа судијата одредува казна. Кој е вашето размислување? Реков сте биле долго години и во социализам, и во капитализам, повелете. Види, јас сметам дека пригласањето, дали сторител го сторил тоа кривично дело или не, мора да учествува. Значи и председателот на Советот и судите поротници, некако што е во западните земји. Таму значи поротата одлучува за вината. Односно, дали е го сторил обвинетиот кривишното дело и дали е кривишно одговорен. Оти он може да е го сторил кривишното дело. Меѓутоа да не е кривишно одговорен за тоа што поради некоја болест е неприсметлив. Значи, прво се гласа дали е го сторил, второ се гласа дали е кривишно одговорен, трето се гласа за санкцијата. И сега, ние еве тука судираме, се сменили го поротници, се сменили ме и одма мислиме на криминал. Епа, у западните земји е друго. Ако предметот се укине, значи поротата се мене и он ја вика таа исчадена порота. Порота што не може да даје сјај. Али не мислите дека тоа е сторено поради криминал. И затоа не можеме ние така да размислуваме. У тој начин, јас мислам дека судите поротници се честни луѓе и има исклучуци. Меѓу тоа е. И видите, ние сега зборуваме за 3-4 предмета тука. А судо, сите судови, решават по 10.000 20.000 предмети у годината. Е, па ако се земе 10.000 20.000, збореме сега за 3 предмета. Ја не викам, мора и тоа да се елиминира. И не смее председателот на Совето, олаквото да поставе судија поротник кој му се чел мандато. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни. Тоа беше Стојан Михов. 10:38, Драган Малиновски треба да го имаме на линија, адвокат, поранешен член на Антикорупцијската комисија. Малиновски, дали се слушаме? Ја ве слушам. Е, ве слушаме и ве гледаме. Го слушавте ли Михов? Што зборуваше? Па добро, го слушнав судијата Михов што зборуваше и не знам, секој си имаме свој став околу прашањата, нели, на за состојбите во правосудството какви се. Дефинитивно сите ќе се согласиме дека или поголемиот дел ќе се согласиме дека состојбите не се како што би требало да бидат. И прашањето повеќе дали се движиме па барем во некоја насока на подобрување или стагнираме или се уназадуваме. Така да, навистина, ќе има, има доволно простор за, за ели, најразлични ставови, коментирања, размисли и тоа. Вака да ве прашам, вие сте адвокат. Има едно, еден впечаток, перцепција, тој е збор како антикорупционер, вие доста познат, дека е како во филмовите, успешен адвокат, ги владее законите, има добар израз, добар настап, знае да глуми за да убедува порота. Кај нас и поинаков системот, меѓутоа и тоа треба да врши работа. Дека не, не се успешни кај нас тие адвокати од тој формат, туку најуспешни адвокати се оние кои што имаат најдобри линкови со судиите, кои што знаат да ја поврзат работата, знаат да ги поврзат странките и оние кои што одлучуваат, кои што ја делат правдата и кои што знаат да ги договорат добро тарифите? Не може да не се сложам со вас до некаде. Навистина има и успешни адвокати кои сепак својот учинок го
го реализирале врвоснова на принципи коректно однесување и со колеги и во судница и така натака. Меѓутоа, да, присутно е и тоа за кое говорите, оноа што би рекле е повеќе менаџирање со предметите, и тоа менаџирање навистина не може да оди соло самиот адвокат, туку тоа е линк адвокат, судија, обвинител, вештак, сите оние актери, учесници кои се во постапката. Оттаму необходно е навистина јакнење на професионалните капацитети и на судиите, и на обвинителите, и на вештаците, а тоа јакнење не може да дојде само по себе, доколку не постојат контролни механизми во целиот тој процес. Значи, секоја од фелите за кои говориме, дали е тоа судство, обвинителство, па ако сакате и адвокатска комора, комора на вештаци и слично, мора да имат механизми кои ќе ги следат, кои ќе следат работата на правосудните актери. Линовски, за една ситуација и со историјата тоа го чепнавме, како може да биде лошо за судија разрешење или за обвинител, а да биде после тоа добар за адвокат? Има ли тука некои ограничување? Или тоа треба адвокатската комора? Ако некој е погрешил како судија, му се дозволува без проблем после тоа пак да работи во делењето на правдата, во бранењето на странки, иако предходно се покажал како лош. Знаете, имате добри, помалку добри, овие вие што ги велите лоши, и во рамките на судиите, и во обвинителите, и во адвокатурата. Сега спецификата е во тоа што кај судиите постои механизам, нели, судски совет кој на дневна основа треба да следи работата на судиите. Во адвокатурата малку е тоа по слободно или помалку така во функција. Од друга страна, адвокатурата е отворена професија. Нема лимити во смисла на број, во смисла на, нели, треба да бидат исполнети, се разбира, критериуми некои, меѓутоа нема ограничување на бројката колку може да биде. И да, има ситуација да суди и обвинители кои од разни причини ги напуштиле своите позиции, дали биле разрешени или, не знам, од други причини, и доаѓаат во адвокатурата. Меѓутоа, знаете, на долги стази, што би рекол, секој ќе го покаже и својот квалитет или неквалитет, и оној што се однесувал некоректно или непрофесионално како судија, верувам дека со истите манири ќе се однесува и како адвокат или некоја друга професија. Значи, професионалноста е необходна да биде запазена во сите околу сегменти. Околу антикорупцијските елементи. Вие кога бевте, постојано се зборува за тоа потекло на имот, утврдување. Сега мислам дека една методологија веќе е подготвена од страна на овој состав на антикорупцијската комисија. Се зборува за ветингот. Ќе го реши ли тоа проблемот или дополнително ќе го усложни? Ако нема цврста процедура и цврста методологија, и Саши Димовски зборуваше за тоа, ако се опфатат само 5-6 месеци, значи битен и периодот колку наназад се оди за да се преиспита тоа потекло на имотот на судиите, на обвинителите, тоаш би било проблематично. Ако не се расшири таа приказка и на поширок дел од семејството, каде што можат да бидат префрлени на различни имоти, па тука може да биде проблем и докажување или неможност да се докаже трошењето на луксус по други линии кои што се тешко докажливи, кои што не може да му се следи цело време навиката на трошење на одреден судија, кај оди, што оди, како оди. Тоа веќе е истрага од повисок тип. Животен стил е тоа, да. Знаете, прашањето на ветинг е така, се актуализираше во последниот период. Личен мој став е така, не е многу, ја не сум премногу приврзаник на ветингот, особено не на ветингот онака како што беше спроведен во Албанија и ефектите кои таму се постигна. Значи, ова од причина што вие ако имате систем кој не може да обезбеди перманентна контрола и
одредено ниво на функционирање на, на судството, како ќе го изведете и ветингот? Значи, вие апсолутно по таа логика немате ни капацитет да создадете тело кое ќе спроведе еден така робусен процес на, на проверка како што е ветингот и со кој сите ќе се сложиме на крајот на денот дека е, дека било направено. Видете, ја ветингот од прилика го поистоветувам или аналогија правам со лустрацијата. Што се случи со лустрацијата? Тоа е една, еден вид на лустрација, но во рамките на судството и по некои други принципи. Оттаму такви, како да кажам, нема скратени патчиња во решавање на проблемите во судството. Мора да се работи макотрпно и секојдневно. Кампањата не е начин за, за средување на, на состојбите. Оттаму, ако го разглобиме ветингот како, како процес, таму имате еден сегмент кој главно, главното тежиште е во испитување на имотната состојба на, на судиите или правосудните органи. За тоа да се спроведе, нас не ни треба посебен закон или посебни тела. Имаме антикорупцијска комисија на која треба да се овозможат услови, ама вистински услови, за да може да го направи тој процес. Бидејќи сега ние ја прозвана антикорупцијска да се занимава со имотната состојба на судиите, се прави и методологија која, кои ќе бидат опфатени во првиот бран. Меѓутоа, никој не поставува прашање дали комисијата има објективни ресурси тоа да го спроведе. Зашто говорам? Значи, за да вие извршите проверка на имотна состојба на толкава бројка на, на, на суди, вие треба да имате ефикасни механизми од техника, информатика, поврзаност со институции, кои нема да се гушат. Вие, ние имаме ситуација пред, не знам, минатата година или кога беше, комисијата рече дека ќе ги провери некои 5-6 судии кои беа на листата на State Department-от. Јас се сомневам дека е тоа завршено. Пазете, бориме за 5 судии, и ако за 5 судии ни требало една година и не е докрај завршено, значи за 500 судии ќе ни требат 100 години. Значи, сега малку карикирам, меѓутоа, сакам да укажам дека е необходно за да тоа се направи, не треба само да се, нели, да се искажува, да се исфрлаат пароли или, или слично, треба да се сработи, да им се овозможи услови, да им се овозможат услови на комисијата да може тоа да го, да го направи. Вториот сегмент од ветингот, вториот сегмент од ветингот е испитување на перформансите или квалитетот на судските функции, на судската функција. Тоа исто така е работа на судскиот совет кој на вистина сега, откако имаме донесено нов закон за судски совет, прочешлан е и протресен е и законот за судови, значи создадена е платформа нормативна да може тоа да го направи, меѓутоа исто таму треба да се постави прашање на капацитет, воспоставување на систем и едноставно да почнеме да се движиме во, во позитивна насока. Но вас лично како адвокат, не мора судија, меѓутоа некој пратеник, посредник, дали ви побарал некоја пара за некој предмет или услуга? Преку мене? Да, за некој предмет, за некоја странка. Сега не знам дали побарал кај некој судија или кај некој адвокат, меѓутоа... Не ме разбирате, значи дали некој посредник, не судија, за некој предмет побарал нешто, за да поминете полесно. Зборувам за предмет што сте го застапувале вие или странка. Аха. Знаете, може би изгледа чудно и особено чудно во ваква средина во која живееме, меѓутоа кај мене таква, таква иницијатива или таква понуда, еве повеќе од 30 години работам, не се случило да, да се, да се понуди. Веројатно и самите странки или актери знаат дека јас не можам, не функционирам во тој мод, разбирате. Така да, отприлика се знае кои се каналите, како, преку кои може да се протне некоја, некоја таква, некоја таква работа. Меѓутоа, токму затоа велам дека извонредно значајно е следењето на работата на судиите.
Следење тоа на работа на судите на дневна основа. Вие не мора да има криминално однесување, она највулгарно примање подкуп, давање подкуп или слично, што навистина е присутно и мора и тоа да се санкционира. Меѓутоа треба да доволно е само да се следи квалитетот на судските одлуки, бидејќи и тука имате имаме проблем кој го девалвира ја девалвира професијата и довербата на странките во правосудството. Имате и обврски да го завршуваме овој разговор, а короната направи тектонски поместувања, пореметувања, барем додека не се открие вакцина, па може би после тоа се ке биде поразлично, така ке биде и во судството. Веќе почнуваат онлайн судија, мислам дека и во Македонија Кавадарци судијата Нанев го направи првото такво судење. Што ќе се промени, што се случува, што ќе се случува во светот, или сите се збунети, дали ќе имаме нови судници за да се овозможи дистанцирање, дали ќе мора сите маски да носат, па пред судница со дезинфекциони средства ќе не испрскаат ако одиме во суд, и новинари и странки, па тука има притворски предмети, комуникација на адвокати со притвореници, влегување во тие истражни затвори. Што ќе се случува според вас? Дали вие функционирате сега како адвокат во ова време? Знаете, кога говориме за короната, веројатно тоа е прашање на кое никој не може да ви даде екзактен одговор како ќе се одвиваат работите во иднина. Факт е дека сега во моментот судството или правосудството е комплетно во застој, граѓанските предмети воопшто не се ни работат, освен каде што има барање за привремени мерки. Од кривичните исто така следите, гледате дека таму е редуцирано максимално, освен притворски кои се необходно да се завршуваат и да не смеат да застанат, се друго е оставено во лер, што се вели. Не знам како ќе одвија. Сега во моментов, нормално, како што во сите институции функционира засилена внимателност, дезинфицирање при влез. Не знам како ќе биде понатаму. Веројатно ќе се предвидат некои мерки, нели, во согласно со препораките на здравствените органи. Дефинитивно ова коронава направи дополнителен удар на судските постапки кои така беа спори и заглавени многу од нив. Сега знаете кој ќе застане, кој ќе се одложат на неодредено, кој ќе застане системот, многу тешко се придвижува, оној треба оној замаец да тргне. И навистина тешко ќе оди со правораздавањето во наредниот период и ќе имаме голем застој. Знаете, вие имаме проблем со предметите кои се во тек. А колку тек има предмети кои исто така странките имаат потреба да аплицираат пред судовите, а се во некоја недумица дали сега да поднесат, дали понатаму. Така да ова како во сите сфери останати на живеењето, мислам дека сериозно ќе се одрази во функционирање на правосудството. Тоа и на крај се пошегува, може би короната ќе влие позитивно во борбата против корупцијата. Тоа социјално дистанцирање, тоа избегнување на контакти, може би ќе спречи и давање пари. Вела дека и од парите може да се пренесе вирусот. Така да ќе ги намали контактите и ќе нема кој ќе се плашат. Или па стравот од короната е помал од мерекот за парите. Па знаете, кога говориме за висока корупција, таа не секогаш оди директно така, што се вели, рака на рака, така да таа оди со таа социјална дистанца. Функционира и во таков амбиент. Аха, они се инвентивни, креативни, покрети. Да. Благодарам, Драган Малиновски, поранешен член на Антикорупцијската комисија, адвокат. Слушатели, имаме, меѓутоа ќе ги пуштиме после рекламите. 10:55, стадион и парадокс, заедно зборуваме за корупцијата, за мито, подкуп, за судството. Македонски медиа сервис.
Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести не на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-7777. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Добар ден, дали се слушаме? Ало? Повелете. Значи, сакам да ги повикам и слушателите да кажат искуства од судовите. Сега, ако завршиле работа, дале пари, сигурно нема да кажат, ама... Нека кажат било какво искуство. Повелете. Вака, колко шо можам набиено да кажам, да не одземам много време. Значи, прво, ja, слободно зборувајте. Две минути сакам историски, после две минути финиш, ако ми дозволиш. Значи, да, повели. Велика Британија, која е една од примерните земји за демократија, 1215 година имаше една граѓанска војна, нели, од тогаш потекнува Робин Худ, кој беше борец за правдата. Тие имаја три граѓански војни. Е сега, клучната препирка во Магна Карта, оне во документот каде што го натера царот да се развласти, односно да има правда во државата, беше следното. Значи, ниеден граѓанин, ниеден човек не смее да биде казнуван или на било кој начин злоставуван без, пазете, законита пресуда потврдена од неговите сонародници. Значи, 1215 година Магна Карта. И сега, вие, ако зборувате за правда и за право, ако на граѓаните не му ги дадете алатките да ги остварат тие права и правди из институциите, тогаш немате никакво право. Остануваме само на приказки. Кај нас, пошто извршната власт не е развластена, како имаме ситуација како кај Магна Карта, како овој царот, све си окупирал во државата, ама кој има мене да ви презборна решио, јас што сакам ќе правме. Не разбирате? И кај нас нема извршна законодавна и судска власт. Ние цело време околу тој проблем се врткаме. Е сега, а околу алатките, околу решенијата, можам да зборувам за роднински, за швајерски врски, за деловни врски во правосудството, тоа сме го зборувале многу пати во емисијата со СЈО, со обвинители и со приватизација, како се здиплија 5 милиарди евра со обвинителите, како беа поставени, со непостапување, како тоа се тоа се... Значи, можеме за тоа да зборуваме, но за алатките сакам да зборам конкретно. Еве, јас да предложам решение. Еве. Значи, не мора да сме кој знае колку инвентивни. Во Америка, секој контакт помеѓу полицаец, па ако сакате инспектор, со граѓани е снимен и тој доказ се користи на суд. Пазете, ние немаме проблем дека органите на државата не снимат. Ние треба да ги снимаме органите на државата. Како она со кученцето, што му пратија 8 мина и така натаму. Или да речиме, за секоја корупција, за секој криминал, лекот е јавноста. Да имаме ние јавност. Не се поставува таква јавност. Јас сакам, например, видео снимки од секоја судење. И сите пресуди нон-стоп на секој клик да ми бидат достапни. Алки за притвор. Така, например, Грујо немаше да избега. Значи, ако си имаше алка за притвор со GPS, нели, ќе беше регистрирано тоа. Или, да речиме, жалбените постапки или странците викаат стоп на ветингот.
Зошто жалбените постапки да се одолвекуле? Зошто, например, по високиот суд не свика седница, па тој да ги сослуша странките, тој да ги сослуша вештителица и тој да донеси пресуда? Зошто ги кошка луѓето повторно на судење? Зошто цело време се вртиме во ѓаволски круг? Или да речиме, конкретно со судскиот совет кој има надлежност во нашиот систем да ги разрешува судиите. Зошто, например, судскиот совет не го избира народот? Еве, да речиме, има 7 члена. Зошто 6 члена, поистакнати правници, ние граѓаните на непосредни избори, како што е било во Америка, да ги избираме? Истото и за Советот на обвинители. И нема што тука да се влечкаат антикорупцијска. Антикорупцијска во случај е непотребна. Зошто? Затоа што таа ги влечка и ги селектира предметите. Не. Едноставно може со законско решение се да се реши. Батка, или докажи си од кај ти е имотот, односно со регистрирани и оданочени приходи, како си ги потрошил своите парички и твојата фамилија нормално. Ако не докажеш, автоматски батка си одиш чорка. Значи тука имаме обратно правило. Тој што потрошил повеќе пари од што има приходи, треба да докаже, да ја докаже разликата. Ако не, автоматски си е кривично осуден. Добро, друго нешто? Околу... Дов, увидот на работата прашање, јавно... Имате ли прашање? Кацарска ќе ни биде гостинка малку подолу во емисијата за 5-6 минути 10. Дали имате прашање за неја? Да, или можете да се јавите? Супер, имам две прашања за неја. Вака, првото прашање е... Каде пиши тоа да ми кажи во кој учебник по право? Било каде на светот, за римско, вакво, такво, било каде во историјата. Без утврдена штета да осудите кривично граѓани, како што е во случајот со Мерцедесот, односно случајот Тенк. И второто прашање, како е можно да осудите за тероризам луѓе кои не убиле никого? Односно Брејвик, кој убил 80 луѓе во еден ден, добил 21 година затвор, а ова наша истакната правничка си пресуди она како што пресуди. Благодарам. Повторете го за Брејвик само. Каде? Но? Не ве разбрав. За Брејвик прашањето. Значи, пазите, збораме за кривично дело тероризам. Така? Да. Значи, Брејвик во истакната европска држава уби во еден ден над 80 луѓе. Има инвалиди од тој процес. Неговата казна, проверете на Google, е 21 година. Затоа што таму максималната казна е толку. Пазете. Добро. Европска. А кај нас? За тероризам. А кај нас? Е, нека ви ги кажи поиделично, зошто, за Игор Јук, например. Затоа што десната рака ја држал во задниот джеб и судот не утврди што држал во задниот джеб. И за тоа доби 14 години. Добро, благодарам. Уште еден слушател. Добар ден. Повелете. Режија, го имаме ли вториот слушател? Или немаше трпение да почека? Се случи. Весна, време е за... Весна Крстева, време е за коментари, прашања, за белешки. Да, што можеме... Што ги интересира слушателите и што можеме да им помогнеме ние? Да, столе, поздрав до сите кои што во моментот е следат емисијата, денишниот парадокс. Па има вака повеќе коментари во врска со нашата денешна тема. Би издвоила неколку, мито и корупција постоја од секогаш и ќе постојат секогаш, види еден наш слушател и гледач би рекла. Сите сме луѓе и сите сакаме пари. Во Македонија моментално митото и корупцијата, судството нема некој голем замав, односно ги има, ама општо земено не се многу големи. Според овој слушател, поголем замав има политичкиот притисок и директивите, и тоа најчесто во кривичните предмети. Додека за обичниот свет кој се тужи за меги и слични глупости, нема повеќе судија кој ќе си ја стави главата во торба за ситни пари. Меѓутоа, според тоа што го слушнавме и во сторијата, и за ситни пари се подкупуваат. Има едно
исто така еден коментар. Брањето на политичките партии за ветинг во судството е само декларативно. Во Албанија почна процес на ветинг и сега остана без суди, пак на штета на граѓаните, нема кој да го води, да ги води судските процеси. Повеќе од 50 суди и обвинители беа отпуштени поради тоа што не успеа да го оправдаат потеклото на имотот и несоодветните контакти со Советот на криминалот. Голем дел од судиите се откажа и пред да им се направи ветинг, констатира еден наш слушател. Некој прашува дали инструментите на државата, антикорупцијска, судскиот совет, уја па се доволни за да се утврди корупцијата на судиите. Ефикасно судство немаме, корумпираноста е релативна работа, неефикасноста се должи пред се на организацијската поставеност и пренатрупувањето на судовите. Злоупотребата на законите, т.е. дупките во законите, е главната причина за времетрањето на постапките. Еве, ова се дел од некои забелешки. Тука имаме, еве, ги обвинуваат исто така партиите. Само кога се во опозиција, партиите се борат со криминалот. И ова се само дел, би рекле, ги издвои во овој дел од нашето јавување и коментари на нашите слушатели во врска со нашата тема. Столе, доколку има? Благодарам, Весна. На линија имаме судиката Добрила Кацарска. Господи Кацарска, дали се слушаме? Да, се слушаме. И онака угледот на судството е на најниско ниво, со ваква несолидарност уште повеќе си го нарушуваме, вели судиката Кацарска за тужбата во Уставниот суд против скратените плати на судиите на минималец. Нели тоа се владините мерки антикризни. Ова е наслов од СДК. Вие не сте член на Сдруженијето на судиите, дали заради тоа имате сосема поинаков став? Апсолутно не. Јас бев долги години член на Сдруженијето на суди, а уште повеќе во два мандати бев и член, а еднаш и заменик председател на Управниот совет на Сдруженијето на суди. Меѓутоа, заради се она што се случуваше во судството, а Сдруженијето на суди молчеше, никогаш не се јави со никаква реакција, јас одлучив да со своја изјава истапам од Сдруженијето на судии. Што значи моето мислење и мојот став околу намалувањето на платите апсолутно нема никаква врска со моето членување или нечленувањето во Сдруженијето на судии. Тоа е моје лично мислење. Сметам дека во ситуација кога државата се наоѓа во воменна состојба и тоа втори месец, и не знаеме каква ќе биде нашата економска ситуација откако ќе заврши овој вирус, коронавирус, сметам дека ние судиите требаше да бидеме пример и да ја прифатиме таа одлука, уредбата на владата, а уште повеќе може би и самите предходно требаше да реагираме и да самите кажеме дека се откажуваме од дел од платата. Има еден малициозен коментар, вели: зошто Кацарска не ги одби додатоците околу 200.000 колку беа што ги избоксува Сдруженијето на судијето пред некоја година? Видете, и околу тие додатоци голем дел од судиите поднесува тужби. Јас не поднесав тужба. Јас сум една од редките судии која што не поднесе тужба и не ја тужев државата за да ми ги исплати тие надоместоци. Што значи коментарот не е соодветен. И не, тие надоместоци беа исплатени, не целосно, беа исплатени со спогодби и може би некаде околу третина од она што следуваше на судиите ни беше исплатено и беа исплатени не во ситуација кога имаше коронавирус. А бидете сигурни дека ако тоа се случуваше во таква ситуација при ваква пандемија, бидете сигурни дека и од тоа ќе се откажат. Или ви е непријатно како судијка долги години? И не е непријатно фелата да си има образ. Постојано се зборува дека сте најкорумпирани, најмала, најситна доверба во сите, најмала доверба, најниска во сите истражувања имаат судиите, судството. Зошто е тоа така? Дали вие, како фела, цело време давате повод за тоа и баш вие гајле,
или влеговте во еден таков имидж кој што тешко може да се испере? Па, ме прашавте дали ми е непријатно и токму така ќе го почнам одговорот со вашите зборови. Да, непријатно ми е што се тоа се зборува за судството. Се чувствувам непријатно секогаш кога ќе се зборува за корупцијата во судството и ако толку многу се зборува за корупцијата, најверојатно таа постои во нашите редови. Велам најверојатно, затоа што, како што кажавте, јас сум судија со долгогодишно искуство и секогаш одлучувам врз основа на докази и факти. Во ситуацијава немам доказ дека некои судији се корумпирани, но сепак се сомневам, односно предпоставувам дека има судији кои што навистина се корумпирани. Добро, се знаете меѓу себе, вие се гледа или не го покажува тоа, го кријат стилот на живота што го спомена Малиновски, тоа што го имаат како имот, што го покажуваат? Ние се знаеме меѓу себе и со огледа јас бев судија уште во времето на социализмот од далечната 1986 година, кога во тогашниот Обштински суд Скопје 1 бројот на судиите беше 40, ние точно се знаевме кои сме, што сме и какви сме. Може би тогаш се сомневавме за некои незаконити деанија кај еден судија и ние, верувајте, просто бегавме од тој судија, ни беше страф некој да не види со него. Затоа што постоеше сомнеш, токму заради тој начин на живење, високиот стил на живење. Со тек на време, тоа се зголеми. Се повеќе има сомнеш за многу поголем број на судии и ги гледаме кој како живе и така натаму. Јасно е, односно, знаеме каде одиме на годишен одмор, кој судија каде оди на зимување, на скијање по европските скапи скијачки центри и така натаму. Така да ние се сомневаме, повторно ќе речам, не можам да тврдам, бидејќи немам доказ за никого, но дел од нас, судиите, се сомневаме за наши колеги дека незаконито постапуваат во своите предмети. Добро, ова со скијачки центри веќе може ќе ги избегнуваат барем, додека трае со короната. Да, може би заради короната ќе ги избегнуваат, но ќе продолжат и понатаму откако ќе заврши пандемијата. Штом се знае, не е толку лесно да се докаже. Тогаш наредно прашање што се наметнува е, кој е вашиот став за потеклото на имотот, ветингот? Еве, има методологија антикорупцијска веќе подготвува. Проблемот е со периодите што треба да се испитуваат. Какво е вашето мислење како судија? Па јас сум дала повеќе пати изјава дека силно го поддржувам ветингот, меѓутоа еве слушаме меѓународната заедница е против ветинг. И кога веќе не може тоа да се спроведе, силен поддржуваш сум и за проверка на имотот и еве апелирам јавно до владата и до сите надлежни институции да направат се што е во нивна моќ да помогнат на антикорупцијската комисија за да може да ја спроведе таа постапка. Сметам дека е крајно време да се спроведе на постапка за да се утврди нашиот имот. Но и друг пат сум кажала, не само имотот кој што гласи на наше име, него и имотот на семејството на судиите. И тоа поширокото семејство, не само децата, него и сестра, брат и така натаму. Е, прашам околу платата. Висината на платата е порасна во судството со оглед на актуелните економски состојби е повеќе од пристојна. Меѓутоа, СЈО покажа дека и платата, висината на платата, не мора да биде решени. Апсолутно. Апсолутно тоа. И токму затоа јас имав и таква изјава дадено. Слушам дека во таа иницијатива што е покрената до Уставниот суд се зборува меѓу останатото дека платата е битна и заради нашата независност. Па поставувам прашање, дали сме ние независни само со плата од 1000 евра? И овие два месеци која ќе земаме минимална плата, значи ли дека нема да бидеме независни?
А впрочем се согласувам дека платата е не е она основното што нас не прави да бидеме чесни или не. Може некој да зема и 5000 евра плата, повторно да му биде и тоа малку и повторно да биде корумпиран. Или како што го слушнавме Саше Димовски на почетокот, судија постапува против законито, прима мито од 5000 денари срамно. Зарем да тие 5000 да. Денари му стало на судијата за да го истера месецот? Мислам, тоа е навистина нешто зашто кога се зборува, верувате, се срамам. И жално, жално е за граѓаните на нашата држава што има такви судии меѓу нас. Дали сте имали вие таква комуникација, некоја непристојна понуда во досегашната ваша кариера? Од посредник некој... Апсолутно не, и тоа категорично го тврдам. Знаете што, и тие што даваат мито знаат кому да го дадат. Аха, не се кажуваат и они за да завршат работа. Многу е битно... добро не познава јавноста. Граѓаните многу добро знаат кој студија каков е. Без оглед дали некој е веќе осуден, неосуден, дали за некого се води или не се води постапка, граѓаните многу добро ја знаат нашата работа. Само да ја прашам, како мала држава, сите се знаеме. Да. Како да се спречат тие емотивни настапи кај судиите, роднински, па и на тој прогледаму затоа што ми е близок? И ви имавте една таква ситуација со семејството Камчи и близкоста со нив. Дали, кое е решение? Да ве стават во карантина, ве тој е познат збор сега, посебни населби, па да немате комуникација со обичниот свет за да избегнете влијание по емотивна, пристрасна линија, роднинска, па и коруптивна на крајот? Знаете што, повторно ќе кажам, се зависи од самиот судија, од неговата личност, неговиот карактер. Можете вие да го ставите во 24-часовен карантин, тој што е коруптивен. Ќе најди начин како да ја оствари целта. Значи, нема потреба нити да бидеме во посебни населби, нити да бидеме во ставени во карантин. Да ме прашам околу солидарноста. Зборуваме за политичка солидарност. Има ли судиска солидарност која треба за некој судија да не ми го прави тоа што можам, а јас да ти го правам тебе? Значи, да се чувате како фела, како еснав. И заради тоа и малку пресуди има. Не би требало да постои солидарност тогаш кога судијата ќе го прекрши законот. Напротив, сметам дека судијата треба да биде казнет со многу, многу повисока казна отколку друг граѓанин за некое исто, слично или исто кривично дело. Како може судии разрешени, обвинители, не се добри за судии, а стануваат адвокати, добри се за адвокати? Или тоа не може да се ограничи? Па според Уставот не може да се ограничи, сите ги уживаат истите права. Во ниједен закон не е ограничено дека разрешен судија не може да биде адвокат, но сепак сметам дека, како што каже и колегата Малиновски, сметам дека тој што бил лош судија ќе биде и лош адвокат. Сега да ја прашам и за короната. Како ги поминувате овие денови? Вие сте имале судење. Веќе имаме пример, мислам, во Кавадаци го споменав на нев, на онлайн судење. Според вас, што ќе се случува? Ќе се променат многу работи? Дали ќе треба посебни судници, посебни влезови, посебен пристап? Па не би можела сега однапред да зборувам што ќе се случува откако ќе помине пандемијата. Јас сум по природа човек оптимист. Се надевам дека брзо нашата држава ќе се справи со оваа криза. Инаку во нашиот суд има неколку поголеми судници за среќа и ние можеме да ги судиме оние предмети што се одитен карактер, тоа се притворските предмети. Јас веќе имав едно судење со двајца обвинети, донесов пресуда, пресудата е изготвена и немаше никаков проблем. А освен тоа и судот постојано се дезинфицира, имаме средства и за нас кои што сами ги обезбедуваме, а секако и од страна на судот
се обезбедуваат маски, ракавици, така да сега за сега нема проблем за тие предмети. Меѓутоа, сите предмети секако дека не би можеле да ги судиме дури ни во нашиот суд. Да, Малиновски спомени дека голем број се закочени веќе и ќе треба да се ќе се трупаат уште повеќе. За жал, тоа е така и за жал оваа година ќе се завршат очигано многу помал број на предмети отколку изминатите години. Има едно прашање од слушател, каде пишува во кој учебник по право без утврдена штета да се суди, да му се суди, да се носи пресуда за личност? Мисли за тенк, така го спомена. Да, јасно ми е. Па не само на вашиот слушател, него на многу граѓани не им е јасна таа постапка околу тој предмет. Во тој предмет не се судеше на обвинетите заради набавката на Мерцедесот, ниту за високата сума која што е платена за Мерцедесот. Таму се водеше постапка, воделе постапка во Министерството за внатрешни работи за јавна набавка. Прекршени се одредбите од Законот за јавна набавка, каде што беше фаворизиран еден економски оператор. А во таква ситуација воопшто не е битна штетата, односно ирелевантно е дали е постигна, дали настапила штета или не. И за Брејвик, прашањето за тероризам, Брејвик убил над 80 луѓе, осуден 21 година, а кај нас беше споменат Јук за тоа што е држал раката во џеп 14 години затвор. Знаете, секој кај нас може да коментира судска одлука без да ги има доказите. Како судија можам да кажам дека до последен момент, додека не завршиме и со завршните зборови, не може да се каже каква ќе биде пресудата, бидејќи треба се ценат сите факти, сите докази кои што ги има во предметот. Предметот за 27 април е навистина предмет кој што не би сакала да се повтори во Република Северна Македонија. Жално е што сето тоа се случи, жално е што имаше напад во законодавниот дом. Во јавноста преку медиумите гледаше снимки од само можеби 5 до 10 минути. Ние со часови и со часови гледавме снимки на она што се случуваше внатре во собранието. Нападнати се пратеници, новинари, полициски службеници. Јас само да ме прашам за крај, дали ќе промени нешто начинот на избор на суди? Која се договоравме, ми рековте, немаше порано шанси од стручен соработник да стане судија во апелација. Имаше некој ред, принцип на кариера, се внимаваше на стаж, на време? Да, апсолутно. Тогаш се бираа суди во повисоки судови, кои што беа на вистина докажани судии, судии со добри резултати, судии со интегритет. Може би пред десетина години започна да се случува нешто навистина недозволиво во судството и може би од тогаш почна и уште повеќе да паѓа рейтингот на судството. Се бираа стручни соработници за суди во апелационен суд, се бираа суди со по 2-3 години судиски стаж во прва степен во апелација, суди од со неколку години директно во Врховен суд. Многу суди во Врховен суд немаат ни ден судиско искуство. Па гледавме понатаму како судија кој што никогаш не бил, например, кривичар во Врховен суд, се ставаше во совет, во кривичен совет и така натаму. Мислам дека, тој, односно, очекувам и искрено се надевам дека конечно овој состав на судскиот совет ќе има доблез да почне сериозно да се занимава со тоа кого бираат во повисоките судови. Да не зборувам и за Уставен суд, например, ама тоа е веќе друга. За сите судови зборувам, иако не е тоа дел од редовното судство, зборувам за секаде. Јас секогаш велам, исклучиво треба се бираат професионалци, луѓе со кои што се докажани, луѓе кои што имаат интегритет, кои што се чесни во својата работа. На тој начин
можеме да почнеме да го враќаме угледот на судството. Инаку треба многу, многу работа за да целосно се врати угледот на судството. Јас ви благодарам, Добрила Кацарска, чувајте се. Се надам дека ова зло ќе заврши побрзо, ќе се нормализира работата. Реклами, па после тоа се враќаме со слушател и со уште еден адвокат на темата која што денеска ја обработуваме во емисијата Стадион заедно со Парадокс. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. 40 години одличен вкус. Години Пекабеско. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Имаме една порака на Facebook, вели Бубески од СЈО, син на судика Бубеска од основниот суд Беро и Бубески транзиционен директор на агрокомбинатот Малешевска Слива, кој своевремено беше распроден. Има подолга порака, да не ја читам, доволно е тоа. Режија слушател, да, ако имаме да го пуштиме, па после тоа со адвокатот Димче Савски. Савски, добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве слушам. А Христос воскресе, уште се вика. Навистина воскресе. А... За многу години. Нека за многу години. Нека тоа ни е празник. Што беше и тоа што ќе дојде. Да ти кажам како ги трошиме жолтите која чекаме врска да фатиме и која фатиме врска. Една, две, три пред врска да фатиме. И сигурно една до две која фатиме да начекаме да ни дојде редот и на нас. И доручокот го поместуваме за два саат. Готово, тоа е. Ајде сега вака. Народот се плаши од власта и од владетелите. А владетелите и власта има ли од некој да се плашат? Тече, ако некој знае да каже, нека каже, прво јас кога ќе кажам, после некој одговори некој. Е така, така се истерани судии, протерани од правдата, стануваат адвокати или некои со помош на политиката пак ги преместуваат на уште повисоки работни места, како по Гостивар, како по Гергерија, по Скопје, по Струмица, по било нека Охрид, каде, каде и да е. Така да, судија кој направил по наше кажа штурути во судството, во со правдата, да не треба повеќе околу правда и судство да има допир. Затоа, за да се плаши и политиката и правдата од некој, треба да се појави Треблинка. И без повратна карта за Треблинка. Не само кути, кути, ајде адвокат сега. Не. Крај. Крај. Инако, државата... Значи, како кај докторите, ако една лиценца е, дали ќе работи у држава, дали у приватно... ...за три години капитал на народот, парите на народот. И никој нема да се праз да мрдне. Е, затоа, затоа треба нешто што на оваа судика ќе ја кажа поздрав, меѓутоа, од како рече Северна Македонија, не го заслужува поздравот. Инако, имаше нешто... како да речеме квалитетно во. Имаше нешто добро, ама ти кажа Северна речи. Благодарам уште еден слушател. Добар ден, повелете. Повелете. Добар ден, Македонија. Добар ден. Христос воскресе. Христос воскресе, тале. Вистина воскресе, да се здрави жив. И сите православни христијани кои го почитуваат и слават Бога. Дај Боже. Ова година не беше во црква или имаше дозвола? За воскресение? Да.
Бев. Кај можем јас без богослужба на воскресение? Кога можат, не знам... Па не ли полициски час? Ова директоркава цаца да оди на 65 години на луксузно комунистичко неш, како Тито неш незин, на скијање на 65 години во Италија, во заразена Италија. Тогаш јас можам да појдам на Велик ден, во Божиот храм, кај што не виреат вируси, тогаш можам и јас да појдам на богослужба. И не може таа цаца, заразената, да ми забрани. Или ова та царска да ми забрана, да имам на богослужба. Го бара вирусо црква, а му се јави во партија нивна и во влада нивна. Значи, богохулеа и на причеста, и на црквата, и на Божиот храм, и на Бога, богохулеа бара таму вирус кајњив, а му се јави вирусо кајњив. Чекай, сакаш да кажеш дека верници не ги фаќа вирусот? Не, туку дека... А има во Србија, владика почина еден во... Соедините американски држави исто така свештеник не бира вирусот. Столе, и Христос починал на 33 години возраст, ама покажал дека има воскресение. И многу наши светители најмаченички баран од Бога да пострада, свети Ѓорги, свети Димитри. Многу го молеле Бога: Христе Боже, подари ми најмаченичка смрт, да си ја проверам верата кон Тебе во најстрашни маки. Ама доживеале вечен живот, зато ги славиме по 1700 години. Свети Ѓорги, свети Димитри. Значи, според вас, треба по-храбро малку со вирусот. Да бидеме со повеќе кураж. Кураж, како се... Мислам дека се е монтажа, се е претеризам. Јас сум сигурен, еве, и во Италија, и во Македонија, и во Прилеп, и во Делчево, во Скопје, овие месеци смртноста е помала спрема лани од омлани. И зошто некои не стават во домашен прилеп? Сигурен си, ама не шеташ, држиш дистанца, носиш маска, се плашиш ако ти каже некој, таму има заболен од... Не. COVID-19. Немаш гајле? Ако некој владика починал, му дошол денот Бог да го прости и Господ да му подари вечен живот. Ни цела човекова историја умирале млади и постари, па и свештеници, па и монаси, па и верници, и атеисти умирале, но оне што верува во Бога се надева на вечен живот. Ова е веќе овде е краткотраен. Јас реков дека, да речеме, света Злата Мегленска, наша македонка, имала опција да добија злато, богатство, сара и облека, се и се што. Но таа се одбила. Знала дека постои вечен живот. И останала македонка, и останала христијанка. Ни се исламизирала, ни се одмакедончила, потурчила. Добро, ајде за судиите нешто кратко, затоа што имаме интервју со... Ако, сега вака да кажам, ти тоа што го почна, значи да го читаш, да го докажиме. Значи, јас се прашувам, зошто јас во Македонија да бидам жртва, да останам, да речеме, 15-20 години невработен, а се борам секој ден и на секаде за Македонија, а некој Гаврил Бубевски, да биде милион пати од мене попривилегиран во Македонија. Син, Гаврил... Па завршил факултет, се покажал како обвинител. Го избрале во СЕО, што е се? Толеј, и други во Македонија има завршено правен факултет, па може би се уште невработени. Ама не се синови, како Гаврил Бубовски, од СЕО, на криминалец, директор комунистички во Берово. Ама не можете така... Кој е тој човек? Се зборувате на памет, од кај ви се овие информации? Са него бранам, човекот него ни познам. Ети ги информациите. Сину го знам, Бубовски. Ај, прочите го цел текст, шо го објави кај тебе се тука, под видеото на ваша страна. Цел текст има на интернет, дека Гаврил Бубенски, по мајка, по име презиме, мајка му е судијка, а татко му бил директор на агрокомбинатот во Берово. Од кај ти е ова, од интернет? Кој го има напишено? Од текст некој, од некаде го имаш изваден, од новинарски? Да, од Дудинка порталот. А, од Дудинка, тоа. Благодарам за Ивајка. Поздрав. Добар ден за Димче Савовски. Се слушаме ли? Се слушаме, Толе. Да, и треба да се гледаме. Димитар Савовски. Димитар Савовски, добро. Така ви е. Добро. Сите ме знаат. Вака, да. Прво, веднаш беше споменат изграв на почеток 13 години трае. Вие сте адвокат по долго време и бевте и од едната и од другата страна во одреден момент
на правдата. Има одреден момент, поизгрев съм тамо обвинец. Да не, зборувам за тогаш, дека бевте од другата страна, бевте во домашен притворен период. Да. Меѓутоа, па беше споменат тој, Саше Димовски го спомена, 13 години, трае веќе тој. Нема завршеток, така? Па коментар првиш ме околу тоа. Соле, кога почна изгрев, беше бомбастично најавен и пренесен преку сите медиуми, дека конечно државата почнала да се бори со таа судско-адвокатско-нотарска спрега. Во истиот предмет има и 3 или 4 студики обвинети од Струга. Има двајца нотари, уште една адвокатка. Меѓутоа, како што те кажа, до сега нема разрешница затоа што нема основ да се води со тој предмет. И сега ќе ме натераш да зборам за влијанието на извршната власт врз судството. Најголем коруптивен елемент на судството е извршната власт. Вие во голема мера со предходните соговорници исцрпевте темата, меѓутоа подкупот, митото е само еден елемент на корупција, не мора да значи дека ќе има и давање пари. Корупцијата по дефиниција е нечесно, во голема мера во многу случаи незаконито, противзаконито, криминално однесување, меѓутоа не мора секогаш да значи тоа. Доволно е да е нечесно постапување на носителот на функција, на оној што ги има властувањата, за да допринесе, да донесе некаква корист, не мора да е имотна корист, или придобивка за некоја страна. Дали физичко лице, правно, државата, извршната власт, владата на Република Македонија или Северна Македонија, да не ме карат само ово што си кажа. Ентитет е владата и затоа додека не се направи цврста поделба на извршната, судската власт, се уште ќе имаме корумпирано судство, меѓутоа не само преку мито, преку влијание на држава. И ден денеска странки, кога сакаат да служат држава, кога имаат основ да туржат држава, дали е тоа влада на република или општини, викаат, еј, кај ќе се тужам јас сега со државата или ќе изгубам? Савски, ако ви интересира уште изгрев, може да зборе, меѓутоа, ете, тоа е едно од влијанијата на извршната власт. Е, само што ова да кажам за изгрев. Едно од влијанијата на извршната власт врз судството, не мора да е директна, предпоставена може да е само. Кога не носи судот ослободителна пресуда, како што треба после 12 години да донесе, а не сега трет пат починјаме со предметот, па до сега ја бев осуден една година со првата пресуда, со втората 9 месеци. А тоа е она што ние го нарекуваме веќе општо прифатено и познато у правосудни кругови, па верувам и на јавноста, покривање на притвор. Ако судите, судите како што треба. За перење пари мене треба да ме осудат минимум 3 години. А не да го покриваат притворот. Меѓутоа, да осудиш некого 3 години, треба и да му образложиш у пресудата, не дали адвокат или правник воопшто, треба да образложиш обвинетиот, осудениот треба да разбере зошто е осуден. А не само да се покрива притворот. Да. Савски, имаме слушател што сака да постави прашање. Ајде, нека постои. Повелете. Повелете. Ве слушам. Ја слушам емисијата на Канал 5 и баш сега и господинот е тука. Сакам да поставам едно прашање како адвокат. Ете така како една мала помош за мене. Јас имам еден спор, го добив на суд. Е, за судството и претходно разговара и ваши колеги суди и судивки, да не должам. Е, сега, јас војна, ете, ќе именувам, нака се знае, веќе години тужам, добивам и ми извртува предметите дека нема правда, па прашањето ми е, кај ни бив клиент до 96 април месец. Сега сме 2020. Судството ми прави за врзлами дека јас сум должник во Народна банка. А сето тоа имам докажено и судско решение, направа прекин за 10 месеци, па ко побарав документ да ми дат на писмен дека не сум должник, докажав се и поседувам документи, секој пат може и Канал 5 да ми сконтактира
и убаво е ќе ќе презентирам таму документи. Е сега не можам, сум должник, не сум должник, пензија си земам, сите тие работи ме мачат веќе 5-6 години, направена ми е голема материјална штета и се уште не ме бришат. Не постојало, сега ми викат волја. Зошто сум ги тужел? Зошто не ме тужат тие и да ми земат пари ако сум должник или да ми блокират сметката од пензијата, например. Дали можат се уште да ме држат блокирано 96 април месец со нив клиент без до 2020, а имам и судски пресуди и се, ама ми запрашкуват. Можам и добро, благодарам, да ја послушам судивката која го извади предметот. Која судика, кажете? Тука, некоја суцулевска судија, та била позната по тие коруптивни работи. А сега благодарам за јавањето. Дали ќе може да ни одговори? Веслушна Савски, благодарам. Савски, коментар краток. Коментар краток, не го разбрав само дали 96-та година му трае предметот завршен ли, не ли е завршен. Многу е неблагодарно да зборувате за предмет, а немате увид у предметот, доказите. Така да не можам да дадам коментар ниту одговор у моментов кога не ја знам состојбата во предмет. Меѓутоа, ако трае навистина 96-та година предмет 24 години, тоа е недозволиво. Ај, коментари на сите тие работи што досега ги слушнавме од другите соговорници. Ова, од суди, разрешени обвинители стануваат адвокати. Слуша уште или ја прати емисијата, ги слушав сите. Вистина, исцрпно да се произнесува на темата. И тоа судија Кацарска спомна дека имаат сомнеж во основен еден, во сега основен кривичен суд за одредени судији дека се корумпирани. Ај, ќе кажам, не е важно дали корупцијата во облик на мито или на влијање, а ме интересира дали воопшто презеле некои мерки, постапки во врска со тие судии кон кои имаат сомнеш. Не знам дали е степенот на основи на сомневање или основано сомневање. Меѓутоа, како и да е, барем таа треба најдобро да знае, најискусна и најучена во оваа област, дека кога имате основано сомневање и барем основи на сомневање, се покренува постапка. Би било интересно веќе да се почне или да се види кои се тие суди, да се кажат со име и со презиме и да се преземат одредени мерки, затоа што ова е веќе јавно изречен глас од еден од судиите во основен кривичен суд. Тоа би бил мојот коментар. Имаш и еден друг коментар, дека се знаат сите линии како функционираат, а никој не ги кажува. Тоа судијата ли кажува? Не, мислам дека Малиновски и колегата или Малиновски. Па видите се, за мене е голема фама тоа створена. Не, ви вас да ви прашам лично, дали некој посредник дошол да ви каже тоа ќе ве чини толку за да имате ослободителна поблага казна, како тврдам, адвокат во некој предмет? Редовно, не дошол. Верувајте ми, тврдам дека не дошол. Редовно се странките тие кои нудат, кој прашува дали треба нешто, како треба. И мислам дека тука голема вина имаат и адвокатите, затоа што многу често се случува да им кажуваат на странките толку пари за судијата, толку пари за судијата, и тоа не се некои големи суми тоа. Верујте ми, ја не верувам како ќе корумпираш се судија со 500.000 евра. Како ќе го корумпираш? Не дека нема корупција. Еве, слушавме во Охрид за 5.000 денари. Каде, за 5.000 денара ќе корумпирате судија? Дајте ве, молам, мислам, тие приказки во народот, во јавноста што се шират, дајте не ги пласирајте барем јавно преку медиуми. Не дека не постоје пред 25 години, колку има веќе сум бил на студии, која бев, има професор од Америка, кој рече, вика, немајте да мислите дека во Америка нема корупција. Мито. Вика, меѓутоа, митото е у милионски доларски суми, вила на Мајами, а немојте се да зборуваме вдека, дека со ситна пара ќе корумпирате некој судија. Добро, значи тогаш и се завршува кај Врховниот суд, таму се менаджираат на повисоко ниво. Затоа што имаш еден коментар, до посити суми судат како што треба судијите, меѓутоа ако порасне таа сума во предметот, е тогаш настапува тој мерак. Слоган, секој има точка на топење. Не велам не. Меѓутоа, дајте да видиме кои се тие суми, па на крајот на крајштата странките нека ги пријавуваат
и адвокати, и суди, ако им побара, како другачие ќе се заштитим иначе от ваквите методи применете, да кажам, во судството. Треба да се реагира брзо, така да ако паќа се навратам, ако има сомнеш, дайте да го видиме како го е тој сомнеш. Иначе, кој ќе кажам за влијање на извршната власт. Убаво каже судија Кацарска, видите го начинот кој судија се бира. Па имавме бомби во кои се слушаја и миња, дори некои судија изгореа во тие бомби. А и ден денеска судат. Не навлагам субјективно во нивниот квалитет. Колку и да се квалитетни, постои објективен момент на нечесен избор на судија, корумпиран избор на судија. И сега вие дозволувате тие суди уште судат там. Не ли е логично ли некој да помисли? И вие искуство, имам една, тука доста коментари, со суди кои што избрала, не се дораснати на судската улога, на судската функција. Немат искуство, не се доволно писмени, не познаваат процедури и закони. Столе, не велам дека од тие суди нема во тие суди квалитет, да се разбереме. Меѓутоа, самиот момент на начинот на кој се избрани, објективно покажува дали треба да останат суди понатаму. Инаку, ако една политичка гарнитура, една партија додека била на власт ги избрала, ви очекувате со помош и со влијание на таа политичка гарнитура, ви очекувате дека или денеска ќе судат во корист на таа политичка гарнитура, или само го смениле скутот од еден скут, седнале во друг. По моја логично е размислување, не мора да е така. Меѓутоа, тоа сето треба да се следи, да се прати. Да, има институции, ете, Сдружение на суди, Судски совет. Зошто тие работи не ги испитува? Дали потекното на имотот, тоа е сега актуелно? Потврди оно што сакав ја да го кажам. Па видите, имате суди екстра квалитетни кои по 30 години судат во основни судови, а се бираат суди по 3-4 години искуство од основен суд во апелација. Судството е независна власт и само регенеративна власт, самото се регенерира. Ќе бидеш приправник 2-3 години у основен суд, па стручен соработник 5 години, па ќе ти изберат ако си квалитетен или неквалитетен судија, па ќе ти се прати работата во основен суд 10, 15, 20 години, па ќе бираат во апелација ако имаш квалитет и така натаму. А не овдека... Околу потеклото на имотот и ветингот, кој е твоето мислеје? По принципно негативна дискриминација се бираат судии. Повели? Потеклото на имотот, ветингот околу тоа став. И каже и Кацарска, и Малиновски, мала држава, се се знае и тоа лесно може да се утврди, ама испаѓа дека нема воља. Зашто само на судии потекло не имат? На носители на јавни зборуваме функции. За судиите. Се зборуваме за нив, ама тоа ако се донесе закон, ќе се донесе за сите носители на јавни функции. Нема сега што селективно ние извршната власт да ја контролира. Ете го, и тоа е влијанието на извршната власт врз судството. Извршната власт ќе контролира имотна состојба на суди или преку ветинг тоа ќе се одвие. До нека се донесе закон за испитување на потекло на имот, не знам колку години наназад, и многу е просто тоа. И обсегот на семејниот круг, на пријателства, исто треба да биде опфатен тука. Ја зашто ја не ставам, ако сум судија, некој имот на мој пријател, прв другар, што му верувам многу. Тоа е сеопфатна операција, меѓутоа треба да се спроведе. И верувам дека не е толку тешко тоа да се спроведе, затоа што имаме искуство ете од тие држави за кои се преклонувам, Европска унија, се гледа имот и платен година на стекнат имот, платен данок. Ако вие сте платиле данок на 10.000 евра годинава, на пример, а сте стекнале во таа година имот во недвижни николи, не знам, од 100.000 евра, или стиделе на луксузни патувања, сте платили ли данок на тие? Веднаш се создава сомнеш на потеклото на имот. Добро, да завршуваме. Саоски, кажете ми за ова со короната, и вас да ве прашам за тоа, на никој, редко на кој му е јасно, мислам, многу е
конфузна многу непознаници, меѓутоа еве се блокираат предмети, само притворски се работи. Што ќе се случи понатаму? Како ќе изгледа судењето? А ја ќе кажам само една работа, дека контролирана, рестриктивен влез во судовите ќе направи многу помалце гужва во судница, отколку што е сега во моментов, ако излеземе на улица на Зелен пазар, ја таму пазарам, или Кам Маркет, или Веро, било каде, помала гужва ќе се прави, отколку што е сега гужвата по продавници и улици, и било каде. Мислам дека под хипна треба да почне судовите да работат со сите мерки на задолжително носење на маска, на ракавици, социјална дистанца меѓу сите, затоа што ете, има можност, има простори каде што тоа може да се реализира. Вака, ајде не зборам за финансискиот аспект, најмногу клиентите страда, не само во кривични, во граѓанско, во различни... Да. Благодарам, имаш уште нешто да додадеш? Само уште една-две реченици. Ќе оспоменам ровер предметот. 3 години има таму притвор. 4 луѓе седе по 3 години притвор. Јасно име на сите, ако се карактеризира тоа со политички монтиран процес, и тоа јасно име на сите дека тој предмет се одвиеше под влијание на тогашната извршна власт. Меѓутоа немаше... Бројте за Бошковски, власт, така? За ровер, за Љубе Бошковски, да. Знаете ли што е 4-3 години притвор? Тоа е издржана казна. Па за на крај да се стигне до ослободителна пресуда, таму бе бранител. Меѓутоа, тоа е исто облик на корупција. Да задоволите нечи суети или лични освети. И тоа е облик на корупција. Исто така и ова намалување на плати. Јас сум против намалување на платите на судиите, затоа што тоа е исто влијание на извршната власт врз судството, со контролирање на судскиот буџет. Ако судиите сами решат да се солидаризираат со со целата состојба или здружение на суди преку механизмите на комуникација со сите судови во Македонија, реша да, еве, ние ќе се солидаризираме, ќе зијаме истата плата, да. Меѓутоа, извршна власт да носи одлука за друг столбна власт колкава плата ќе има, тоа е директно влијање. Како принцип на поделба на власт. Ето, тоа е сакам. Благодарам, Димитар Савовски, адвокат. Реклами, па се враќаме. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. nms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион. Емисија за вашата вистина. 11 часот 54 минути, имаме уште 7-8 минути до крајот. Ако имаме слушател да го пуштиме, ако не, режија, имаме ли слушател? Ако немаме, завршуваме, финишираме со коронавирусот, со COVID-19. Значи, треба да се разликува вирусот, исто како кај сидата HIV е вирусот, може да бидеш носител, а да не бидеш заболен. Односно да немаш сида. Истото и кај короната има. Вирусот е корона, болеста е COVID-19. На линија би требало да го имаме колегата Мирче Адамчевски. Мирче, се слушаме ли? Добар ден. Како си? Добар. Помина едно премрежие. Жив и здрав. Да. Колку добар дена помина во изолација? Рековалесен бев на... на инфективна клиника 2 недели и уште 2 недели во изолација во понеделник, со Господ напред ќе можам да излезам во јавност и на улица и да се прошетам малку.
Адамчески, да го слушнеме личното искуство. Како заболевте, како го поминавте тој период, колку е страшен тој вирус, како се лечевте, со што ве третира? Значи, заболев, веројатно, дома, от, се собравме дома семейството, некој од членовите на семейството го донесе вирусот, и после неколку дена се појавиа првите манифестации, не беа силни, меѓутоа по 9-10 ден температурата почна да се наголемува, и матичниот лекар препорача дека треба да давам инфективна клиника. Поминав на две недели на инфективна клиника, како средно тежок пациент. Таму се делијата состојбите, според состојбата на пациенту, се лесни, средно тешки и тешки. Морам да кажам пофални зборови за персоналот на клиниката. Бев третиран со некој лек кој мислам не знам кој, што и како. Со инфузии по 3-4 секој ден. И по веќе вториот ден, температурата спадна и полека, значи се опоравува. Морам да искажам пофални зборови за персоналот на клиниката, нивниот професионализам и односот кон пациентите, пом со оптимизам во прв ред на лекарите. Но посебно треба да се издвојат медицинските сестри. Да работиш од 7 наутро до 7 навечер, голем дел од тоа време со маски, заштитни очила или визири и друга заштитна опрема не е лесна. Плюс пациенти во разна здравствена состојба, непрекинати повици преку ден или на помоќ од страна на болните, инфузии, инекции. По една реченица, медицинските сестри се ангели, чувари на пациентите. Овде, бидејќи таму бев цело време во контакти со мобилни телефони и со она што се случи надвор од инфективната клиника, мене ми пречеше тоа кога некој постојано вика дека мерките за борба со коронавирусот се строги. Нив би им предложил барем една ноќ да поминат на инфективна клиника, да чујат кашлање кога ти се чини дека болниот ќе ги искашлат дробовите, офкања, повици од болни кои горат од температура или кои се бањаат во пот. Ако поминат ноќ на клиника, тоаш критичарите на мерките ќе почнат да ги благословуваат. Мерките не паѓаат од небо, гледаме ние. Тие ги предлага стручни лица, таму некои ќе се соберат, доктори, експерти. И добро што е така, политичарите помогу да се мешаат, па затоа мерките мора да се почитуваат. Во прв ред носење маски. Мора да се држи настојање. Може би јас не се согласувам со некои рестрикции кои што се воведени, но кога се донесени мора да се почитуваат, посебно кога даваат резултат. Јас мислам дека кај нас работите одат на подобро. Ао? Ао? Мирче, се слушаме? Не, сега те слушам. Ало? Чуваме. Кои се симптомите? Симптомите... Сигнал за сите. Моите симптоми ќе кажам. Значи, во прво, ниска температура, малаксаност, слабост физичка. Меѓутоа, подкашлев, но не многу, така што после 9-10 ден почнав да кревам температура, да се потам, и тогаш ми беше предложено да заминам инфективна клиника. Само да кажем дека... Молам? Да, во третирањето се споменуваат Тамифлу, Трицев, Сумамет, не знам, се споменува не знам. И доктор, ја се смеја, лекар... Знам само дека ми дава Тамифлу, бидејќи тоа беше капсула, а се друго беше интравенозно, така што јас се смејав таму со сестрите, викам, не напунивте со отрови, не вика, и благи работи ви ставаме внатре ви вкузите. Така што, не знам навистина со... Иако таму од отпусната листа пише некој, не ги пише по име и презиме, не го кажа за која област е давани тие лекови против микроби, не знам, против бактерии,
така да веројатно имало антибиотици, но... Мирче, јас ти благодарам и би сакал во наредните емисии да зборуваме повеќе за влијанието на короната, овој посткорона период, геостратешки поместување на сили, рамнотежа на сила, нов друга, светски поредок. Меѓутоа, во наредни емисии ќе зборуваме за тоа и за Советот за етика, кој што работи и во овај период, и ги лови доста лажни вести, да, има кои што ги зборуваат, да, луѓето, а има и говор на омраза. Посебна, да, стигматизација кон луѓето кои што се заболени од коронавирус. Тоа имавме јас еден примерен човек кој што е разболен, отишол на работа и викак се несуваат на мене, како мене, вика како да сум лепрозен. Бегале од него. Човекот веќе излече, да, негативен два пати и така што. Навистина ќе има и такви случаи ќе се појавуваат. Ке се слушаме, ке се видиме наредниот период. Јас благодарам. Мола, уште еднаш пожелувам добро здравје, долг живот. Благодарам. Ова беше Мирче Дамчевски, колегата кој што го помина, се излекува од коронавирусот. Завршуваме со денешното издание на емисијата Стадион, заедно со Парадокс. Зборувавме за судството, на крајот и за коронавирусот. Крстева, за крај во одјавата, што имаш да кажеш? Еве, Столе, завршивме на вистина, два часа дискутиравме, разговаравме на нашата тема. Јас само на крајот би кажала и на реченица од оно што е како коментар од нашите слушатели, вели судството е джубокс на власта. Дали е така? Еве, можат самите слушатели да се констатират и секој од своето искуство да го каже. Ние тука треба да превршуваме или завршуваме со уште еден парадокс и ви закажуваме средба и за идната сабота. И само да подсетиме дека можете оваа емисија да ја следите или да ги следите репризите на канал 77 од понеделник до четврток од 1 до 3 часот. Исто така може да не следите на YouTube, на веб страната, на социјалните мрежи и подкаст, како и на телевизиите Ирис секоја сабота од 17 до 19. Секоја недела на телевизија ВИС од 17.30 до 19.30, на телевизија ВИЗИЕ во сабота од 17 до 19, на ТВМ Охрид секој понеделник од 13 до 15, на КТВ секоја недела од 16 до 18 часот, на телевизија Здравкин секоја недела од 11 до 13 часот и на ТВ Плюс Куманово во недела од 11 до 13 часот. Ова беше се, до слушање и пријатен викенд. Стадион. Емисија за вашата вистина.